Денес ја расчистуваме дивата депонија долж реката Вардар кај мостот Газела. Ова е еден од деловите каде што во изминатиот период најчесто несовесни граѓани палеа на отворено и со тоа го загадуваа воздухот, а и се ствараше огромно сметлиште, односно дива депонија. Како што го правиме ова денес и во наредните денови, во наредниот период планираме кај хотелот Александар Палас и кај спортскиот центар Борис Трајковски исто така да ги расчистиме депониите и не само да имаме чиста околина и површина земјена и тревна таму, туку и со тоа да превенираме палење на овие критични места во кои што во минатото интензивно се палеше. Крајната цел е на овие простори кај што има диви депонии, по завршување на чистењето да се оплеменат со ново зеленило и нова урбана опрема на пролет, со цел граѓаните да може да ги користат непречено. Ја користам оваа прилика сериозно да потенцирам дека најстрого ќе бидат казнети сите несовесни граѓани кои што ќе се обидат да фрлаат шут, градежни материјали, ѓубре од домаќинство или да палат на отворен воздух. Овде заедно со градот Скопје и со Државниот инспекторат за животна средина, навистина институциите ќе бидат без пардон и нема да дозволат никакво толерирање на нарушување на закон и со тоа загадување на воздухот и на чистата околина. Ние продолжуваме и понатаму со реализација на нашата заложба за чист воздух, за зелена општина и за здрава животна средина.